Наместо во топол дом, семејството Балеви од Баница зимава ќе ја поминат во пластеник. Тешка судбина го снајде ова четиричлено семејство. Нивната голгота започнува пред 4 години, кога починал таткото, при што мајката со трите деца остануваат на улица. Во моментот живеат на нива, а пластеникот ги штити од студот. Со социјалната помош од 2000 денари не можат да се прехранат. Добре дојдена е секаква помош како од институциите, така и од секој добронамерен граѓанин. Спиеме во полето, спиеме во полето, на комшиите. Зимата е ладно, снег ќе падне, ништо дома нема и така. Многу живееме тешка состојба. Нема никаква помош. Спиеме у калиите, у фолиите. Цела вечер видат врците. Тропат ни на врат. Нема шо дека дома, пари немаме, социјалното ни е малку. Со 2000, со 2000 не можеш ништо да направиш. Ни куќа, ни ништо. Помош да ни помогнат. Струичка да ни докарат. Да ни додадат. Оти многу стана тешка мака. Единствената помош ова семејство ја добива од соселаните. Маријан, кој работи во Германија, им помогнал во изградба на куќерка, но се потребни дополнителни финансиски средства за да се уреди собата. Затоа апелираше до сите надлежни во државата и општината да помогнат оваа семејство да добие кров над глава. Живеат сега моментално под една калија, тука се вика така, закажано едно име на фолија. Значи, живеат сега моментално во таа една тешка состојба и таму преспиват ноќните времина ги тепат и ладните времина ги тепат, значи, под таа една фолија тука, под калија. Значи, исто така, бараме го, значи, поможот, немат струја тука тоа семејство, бараме, значи, струја да се преклучи вод. И уште еден пат ќе го повторам, бараме го во сите граѓани на Република Македонија кои што милуван да се помогне на тоа семејство, значи, да испратат кои што имат една волја во една сметка да им испраќат, значи, по 10 или по 20 динара, значи, кој што милува од тие работи. Значи, нема да бидат заборавени, значи, од тоа семејство, значи, ќе им се многу благодарен на нашите граѓани на Република Македонија. Мајката Блага живее со две ќерки и син. За сега времето им излегува во пресрет со високите температури, но не знаат како ќе ја поминат престојната зима. Фолијата им е единствена заштита од студените ноќи.